Министерот за здравство доктор Венко Филипче на вчерашната пресконференција посочи дека сѐ уште е рано да се отворат границите, наведувајќи дека ја следат ситуацијата и ги анализираат бројките, па понатаму ќе донесат одлука. Во текот на целиот овој изминат период, во рамките на активноста на Централниот штаб во владата, стигнуваат писма барања за патување и се анализира причината за патување, каде ќе се патува, придржувањето до мерките, се сугерира кога се дава дозвола и така се регулира и враќањето. Значи, во ниту еден момент не се целосно затворени границите за нашите граѓани. Сѐ уште функционира државниот карантин, кој е заменет со домашна самоизолација, ако тој кој доаѓа во нашата земја прикаже ПЦР тест кој што не е постар од 72 часа. Србија ги отвори границите, Бугарија исто така. Сметам дека ние во следните неколку денови треба да дискутираме за ова, а при тоа да ги пратиме бројките. Тој оцени дека не треба да се избрза со донесување на одлуката. Мислам дека сепак соседите ќе ја гледаат бројката и нема да биде коректно кон нив да ние ги отвориме границите, кога тие веќе ги отвориле за нашата земја. Во таа смисла разговарав сабајле со бугарскиот министер Ананиев и му кажав дека ќе дискутираме овие следни денови и ние повторно ќе се слушнеме до крајот на недела.